Неколку месеци во интервју за Бикстич, синот на Есма Реджепова кажа: Ева, се случува тоа што така наречените Реджепови не ги признаваат двата тестаменти која што она ги остави. А тоа се еден тестамент кој што вика многу убаво дека целиот имот го остава на Република Македонија, поточно на Министерство за култура, дека они се единствени собственици и можат да прават што сакат, дека она сака тука да биде музеј, двете урни незини на Стево и на Нејзе и тоа да можат цел свет да доаѓа и да го посети тоа. И вториот тестамент во кој што јасно збори дека сите авторски права ги остава, така пишува, ги остава на мојот син Симеон Атанасо. Сите авторски права и незините и на Стево. И мене не ми беше јасно како може некој уствари да оспорува тестаменти. Државата 3 години не ги превзема работите во своји раце. Не може да донесат едно решение дека се нафаќаат да бидат наследници на музеот и да си го средат. Можат и гледачите да видат на што личи Кунчева, колку е запуштено, никој не се грижи за ова, а ние како деца немаме никакво право. Затоа и јас решив да го напишам тој статус и малку повеќе да се заангажирам да може владата, Министерството за култура да се ги превземе работите во своји раце и да го среди овој дел, внатрешниот дел и да се отвори тој музеј. Прочем и незините желби да се остварат, не само незините, така и на Стево Теодосиевски. И по неколку месеци од оваа изјава ништо не е сменето. Куќата која треба да биде музеј се распаѓа. Обрасната е во трева, ограбена и наполно испразната. 4 години водиме битка за реализација на валидниот остранен тестамент од госпоѓата Есма Реджепова Теодосиевска, каде што изричито се наведува дека целата нејзина покупнина, целиот дом, со сите богатства што се наоѓа во таа велелепна куќа, како благодарници, златни плочи, пехари, дипломи, пофалници и така натаму и така натаму. Едноставно ги здруживме силите, бркајќи ги и трчајќи ги по сите институции, од полиција, од правосудство, од Министерство за култура, од влада и така натаму, да се скрати терминот на нашата правничка голгота, каде што 4 години излегуваме само на суд и никаква реализација за остварување на нивната желба, не само на Есма и на големиот Стево Теодосиевски. Се надеваме дека овие институции ќе превземат се во нивните можности и едноставно валидниот тестамент ќе се реализира својата желба, односно желбата на великата Есма и Стево Теодосиевски, нивната куќа да биде дом на хуманост и на музиката. Оно што е битно би сакал да се надополнам само дека јас како син на Есма и Стево Теодосиевски воедно и мои ментори, мене ми е многу битно да се исполни нивната желба и нивниот аманет и таа куќа да стане музеј за да можат сите да дојдат и да видат се оно што сме работеле толку години така дека е там. Се надевам дека Министерството ќе даде напор да се вратат сите предмети што се однесени од таму. Бидејќи имаме изјава од внуците на Есма Реджепова дека не се украдени предметите и целата содржина од куќата, бидејќи таа е ограбена и е празна, за жал во многу лоша состојба, е тече вода, таа пропаѓа и се надеваме дека ќе ги вратат и дека сите постапки ќе бидат еден ден отворени за сите оние кои што се заинтересирани да видат што се случувало во куќата на Есма и Стево Теодосиевски. Околу тестаментот на Есма веќе подолг период се води спор, бидејќи нејзини внуци од сестри и браќа не го признаваат. Тие порачаат дека не се откажуваат од куќата и сметале дека тестаментот не е валиден. Аднан Реджепов, внук од брат на Есма, кој живее во Германија, тогаш порача дека семејството ќе се ги бара своите права.
Тој најавуваше дека неговата тетка ќе добие надгробна плоча од која цела нација ќе се вчудо не види, но откако помина полог период, а гробот на националната умидница стоеше запустен, државата и го среди гробното место. Еден пример може да сум им на сите луѓе као хуман човек и кој сакам да помогнам, секогаш е било моето мото, ако имаш две, едно подели. Ја ќе бидам најсрекната особа во Македонија ако отворам народна кујна за оние социјални случаеви кои стварно макар еден оброк да добијат. При една средба за куќата и музеот, Есма ни изјави. И Стево и јас сакавме луѓето да можат да дојдат и да видат како сме живеели и да разгледаат се што на некој начин било поврзано со мојот и со животот на Стева. Жена која човечност и хуманоста беа незиното друго име. Не постои човек на кому не помогнала ако можела. Токму и затоа се поставува прашањето. Дали Есма го заслужи сето ова? Срце е сами. Get it.